Добри вести од Конгресот на Либералната интернационала, кој што викендов се одржува во Чиле. После напорна работа и лобирање помеѓу нашите европски колеги, конечно е прифатен текстот на резолуцијата на Либерално-демократската партија, со кој што јасно се укажува на недвосмислена поддршка за евроинтегративниот процес, односно негово продолжување и заокружување со сите земји членки од регионот, вклучително и Македонија. Она што е особено важно е што доминира ставот дека ваквото зачленување треба да биде исклучиво врз основа на копенхашките критериуми и остро се осудува обидот за билатерализација на процесот. Нормално, ова значи и цврсто стоење зад позициите на ЛДП, кои што значат членство во Европската Унија со почитување на посебниот македонски национален идентитет. Она што е исто така многу важно во текстот на оваа резолуција е осудата за глорифицирање на одредени воени злосторници во сите учебници во регионот. Либералната интернационала, нашите партнери од Европа и ЛДП остануваат посветени на реформите кои што на македонските граѓани ќе им обезбедат независен правосуден систем, владеење на правото, борба со корупцијата, но и нови економски мерки кои што ќе значат враќање повеќе пари во џебот на граѓаните.